Македонија е денеска гласа на вториот круг од претседателските избори и на парламентарни избори. Гласачките места се отворија во 7 часот и ќе се гласат до 19 часот. Право на глас за претседателските избори имаат 1.814.317 лица, а за парламентарните 1.815.350 лица или 1033 избирачи повеќе поради лицата кои помеѓу двата изборни круга станале полнолетни и имаат право да гласаат само за новиот парламентарен состав. Вчера гласаа затворениците, болните и изнемоштени лица, како и 2569 лица од диаспората, но само за председател, но не и за пратеници поради недоволен број на пријавени. На едно избирачко место во Општина Центар е нашиот репортер Игор Манасиевски. Игор, како тече изборниот процес? Така, обесевуваме од гимназијата Ради Јовчевски Корчаген, која што наѓа во Општина Центар. Од она што го гледаме тука, изборниот ден тече мирно, без никакви проблеми, додуше со малку послаба раздвиженост овдека во Центар, но сепак се одвива во рамките на нормалата, нема никакви проблеми. Сите тука неколку избирачки места во ова гимназија на време биле отворени, немале никакви проблеми со биометриските уреди. Гласањето досега го извршиле неколку граѓани, има дури и мисија од ОПСЕ тука во наблюдување и во моментов додека трае ова наше јавување, можам да забележам дека полека се придвижуваат граѓани кон гласачките места и сака да го сварат своето право на глас на овие 7 поред председателски и 11 парламентарни избори. Гласањето се одвива во најдобар ред, нема досега никакви проблеми, а за тоа како беше текот од утринава, прозговаравме со една председателка на избирачко место овдека. Како теча досега подготовките и почетокот на гласање? Вчера беше примање на материјалот, се беше во ред, целата екипа бевме тука, денеска почна од 7:00. Се е во ред исто. Имаме наблюдувачи од ОПСЕ, овластени наблюдувачи кои има прва, втора смена. Сега за сега е тоа. До сега имавме неколку гласачи, да не ги броиме. Не. Да, до сега се тече во ред. Новина е за овие избори, за вториот круг. Ги прашувате дали ќе гласат за еден ден. Како оди тоа? Добро е. Сега за сега се секогаш. Значи, секој мора да прашате дали сака за едни избори или за други избори. До сега сите гласа и за двата избора. Не е комплицирано, не ги буни тоа. Не. Тоа зависи понатаму дали ќе му дадете едно или две. Да. Нема, навистина немало проблем на ова гласачко место. Секогаш одело добро. Така, од дел од граѓаните што ги затекнавме за време на гласањето, поразговаравме и со нив за тоа кои се нивните визии и ставови што очекуваат од овие избори, па да погледнеме кои се и нивните изјави. Комплицирано беше овој пат гласањето со две личиња? Не. Што очекувате овие да избори? Ќе видиме. Од идната влада што би порачале, што е најважно? Најважно. Се поведе добри стандардот, да останат младите тука. Така, тоа беа размислувањето на граѓаните. Ќе нагласиме уште еднаш да подсетиме за сите кои што се подготвуваат да излезат на гласање. Денот е пред нас. Новина на денешните избори е тоа што овие се два вида на избори, односно добивате две ливчиња. Едното ливче е за председателски избори, кое што има два кандидати, другото ливче е за парламентарните избори. Малку подолго има 17 партии на него, но не е тоа проблем. Новина е што кога ќе дојдете, откако ќе дадете документот за идентификација, пред да го дадете отпечатокот за прст, ќе добиете прашање. Дали сакате да гласате за двата вида на избори, односно дали да ви подготват две ливчиња. Имате право да изберете или за двете, или за било кој од еднето, но многу е важно дека имате право да влезете само еднаш на гласачкото место. Тоа што ќе го одлучите да го гласате, не можете подоцна да дојдете да се премислите ако сте гласале предходно само за еден вид на избори, односно ако сте земале само едно гласачко ливче. Тоа е она што е многу важно да го знаете за денешните избори.
изборот е ваш, но право имате само еднаш кога се одлучите. Немате право повторно да дојдете. Ние затекнавме неколку изборни комисии како ги подпрашуваат граѓаните, за сега тоа не е никаков проблем, се тече во најдобар ред. Инаку само преку бројки да спомнеме како изгледа денеска гласањето, се гласа на 3480 гласачки места. Затекнавме ни тука наблюдувачи, веќе има наблюдувачи од мисијата на ОПСИ и ОДХР кои што се по изборните места, инаку има над 2000 наблюдувачи кои ќе ги следат овие двојни избори во земјава и тоа 1330 домашни и околу 800 се странски наблюдувачи, а ќе го следат изборите и 83 акредитирани странски новинари. ОПСИ и ОДХР ќе бидат со 440 наблюдувачи, ќе има 33 наблюдувачи од Советот на Европа, како и 68 наблюдувачи од амбасадата на САД. Од ДИК уште еднаш подсетуваат дека на овие избори може да се гласа исто како и на првиот круг, може да се гласа и со документи кои немаат северна во своето име, било да е пасош или лична карта, доколку се важечки, дури може да се гласа и со неважечки, но не постари од 9 месеци. Многу е важно за денешните избори, текот ќе го следиме во денешните избори, ќе биде значаен процентот на излезност, се очекува и првата пресконференција на ДИК, особено за председателските ќе биде значајно да има над 40% излезност за да бидат успешни изборите, за да не мора да се повторуваат. Инаку како за споредба, во првиот круг изборите председателските поминаа со 48% излезност. Толку за ова јавување сега, се слушаме во следното издание.